Бројот на пријавените невработени во Агенцијата за вработување за една година се намалил за околу 20.000 луѓе. Во јануари 2022 година нивниот број бил 177.796. Ова уште еднаш ја покажува сѐ полошата демографска и миграциска слика за земјата во последните 20 години. Од 2002 до 2021 година вкупниот број млади на возраст од 15 до 29 години е намален за 150.000 граѓани. Според пописот од 2021 година, околу 100.000 граѓани кои во 2002 година биле на возраст од 15 до 29 години, а денес би имале 29 до 35 години, не живеат во државата. Пишува во анализата на Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи. Поради ова, бизнисот има огромни проблеми со обезбедување на работна сила. Агенцијата за вработување не посредува при вработувањата. Таа само ги евидентира и ги извршува обврските во однос на пријавите и одјавите на работници. Доколку Агенцијата за вработување направи оддел за управување со човечките ресурси, ќе ја зголеми својата видливост и ќе стане позначаен фактор на пазарот на труд. Вели Миле Бошков, претседател на Бизнис конфедерацијата. Во секој случај, проблемот со работна сила останува, а препукувањата дали работодавачите или политичарите се виновни за бегството од државата на граѓаните од сите генерации се сѐ погласни.